Штип за прв пат доби претставник во едно од највисоките тела на ВМРО-ДПМНЕ. Претседателот на Општинскиот комитет Иван Јорданов од пред три дена е член на Извршниот комитет на партијата. Смета дека новото раководство на партијата ќе ја врати Македонија на вистинскиот правец, но и на нејзино зачувување. Она што ќе биде задача на ова новоформирано тело, на новиот состав на Извршниот комитет, е во исто време исто така да ги информира жителите, односно да го информира населението за случувањата, за штетните политики кои што се водат во изминатиот период од страна на Социјалдемократскиот сојуз, и во исто време што побрзо враќање на ВМРО-ДПМНЕ на позиција на партиципирање на власта, се со цел за поквалитетен, поекономски, подобар живот на граѓаните на Македонија. Јорданов најави и промени во самата партија. Идните чекори, идните одлуки на Извршниот комитет ќе биде пред се за поставување на структурата, односно базата на ВМРО-ДПМНЕ, тоа се местните комитети, општинските комитети, секако и ажурирање на нашето членство, се со цел за поставување на ВМРО-ДПМНЕ на здрави нозе, за да може на што е можно побрз период враќање на правите правци, а тоа е да се врати на местото онаму каде што прилега, а тоа е да ја води Македонија кон подобар економски раст и развој. Јорданов забележува дека Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ е составен од различни кадри, а смета дека и се мотивирани за промени и имаат партиско искуство. Тој како член ќе се залага за поголем развој на градот Штип.